почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Највисока стапка на невработеност во Македонија, испразнети семејни огништа, иселени млади, деградирани работници, ниски плати, низок стандард. Тоа се поразителните резултати од 10-годишното владеење на Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ во Штип и Источна Македонија. Години наназад, граѓаните од Штип и Истокот очекуваа реализација на долго најавуваните проекти, кои беа само дел од неколку предизборни програми на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски. Во Штип ја нема новата клиничка болница, иако ВМРО-ДПМНЕ ја ветува од 2006 година па до денес, го нема акцелераторот за зрачни терапии на најтешко болните пациенти. Го нема ниту ветениот студентски град во Штип, кој требаше да обезбеди помали трошоци и подобри услови за студентите од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Но затоа, кадрите на ВМРО-ДПМНЕ и при вчерашната посета реализираа само предизборно дефиле пред камерите, пуштајќи во употреба тениско игралиште кое функционира речиси една година. Дел од институциите повеќе од 3 часа речиси и да не функционираа, бидејќи партиски вработените кадри добија наредба да го следат претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски при неговата посета на Штип. Апсурдна е посетата на Никола Груевски на Штип, кој ги доведе граѓаните на работ на егзистенција и украде 10 години од нивниот живот. И после 10 години Груевски одговара само на однапред подготвени прашања, затоа што нема одговор за вистинските проблеми на граѓаните. Времето на Груевски заврши, завршува и времето на ВМРО-ДПМНЕ.